Стравотно сообраќање на несреќа се случи рано утрово во Струмица. Во 5 часот и 20 минути две струмичанки се обедувале туркајќи го да го стартираат нивното моторно возило, а паралелно се движеле во коловозот. Во истиот момент се појавило патничкото моторно возило Мерцедес Спринтер во иста коловозна лента. Струмичанките кои го забележале, возилото притрчале кон другата страна од патот. Возачот на Мерцедесот, сакајќи да ги избегне, удрил во едно од нив и од силата на ударот ја влечал неколку метри по коловозната лента. Веднаш била повикана итна медицинска помош, а лекарите по нивното пристигнување констатирале повреда на главата и внатрешно карварење, пошто повредената починала на лице место. Во страотната сообраќајна несреќа со телесни повреди се здобила и сопатничката во Мерцедесот ЗФ, но по окажаната лекарска помош била пратена на домашно лекување. Возачот, кој го управувал Мерцедесот, е 42 годишниот АЗ од Струмица, кој веднаш по несреќата е приведен во СВР Струмица.